Јовески не му верува на Боки 13 во однос на тврдењата за обвинителката Рускоска. Државниот обвинител остава можност Јовановски да лажел за приватната комуникација со Рускоска. Изјавите на обвинетото лице за кое прашувате, обвинителството ги проверува тие изјави и да не ги прејудицирам работите, не значи дека некој ако дал одредена изјава дека таа и точна или дека е веродостојна. Обвинителството има можност да постапува против Рускоска по тврдењата на Бојан Јовановски, односно да отвори предмет по допрен глас. Боки 13 во судница откри дека шефицата на Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција сторила кривично дело, односно од него барала да испрати ТВ екипа која ќе го снима апсењето на екс-градоначалникот Стевче Јакимовски. Вилма Рускоска ме информира за апсењето на Стевче Јакимовски и ми вели прати ТВ екипа. Вилма зборува за настаните на 27 април. Зборува за други обвинители, зборува за Катица Јанева, ја нарекува свиња, зборува со мене за се. Рускоска кажа доколку Јовановски има докази дека таа постапувала спротивно на законот, тие да ги предаде кај нејзините колеги во обвинителството, не демантирајќи ништо. Одбраната пак на Стевче Јакимовски чека реакција од Јовески, односно тие да отворат предмет против Рускоска. Доколку тоа не биде сторено, кривична пријава против шефицата на Обвинителството за организиран криминал и корупција ќе поднесат тие.